Еве сме повторно во студија, а во продолжение, почитувани гледачи, ќе разговараме со нашиот денешен гостин, председател, воедно и основач на невладината организација Цивитас Мартин Ѓорѓиев. Ќе разговараме за тоа каква е нивната визија, какви активности имаат и зошто е формирано ово здружение. Мартин, добре ни дојде во рано наутро. Добре ви најдов и ви благодарам за поканата. Така, еве за почеток да им појасниме на гледачите како еден вовед кога е формирана Цивитас, зошто и кои се членови ги вбројува таа. Така. Вака, најнапред да кажеме нели кога е формирана. Е формирана точно пред од прилика околу 2 години, односно на 13 март пред 2 години. Здружението Цивитас е регистрирано под името Здружение за помош на социјално исклучени лица и ризични групи. Зошто е формирано? И ова е интересна приказна. Па, од секогаш сакав да бидам член на вакви организации и се уште сум член и уште како дете, нели? Семејството, дома, родителите, домашното воспитување, јас велам, и она негувањето за хуманоста дома го пренесуваме понатаму и на нашите деца и така. Она што ме натера да го формирам здружението е токму можеби отпор од привлегување во неколку институции или организации, бидејќи постоеше некоја бариера, бидејќи мораше зад себе да стои некоја организација за да вие влезете и донирате нешто во одредени институции, посебно затворен карактер, како што се еве психијатриските болници или некои слични такви институции. Па, јас како студент на постдипломските студии на Славјанскиот универзитет на факултетот за психологија имав можност на онаа нели практичната настава да посетам доста вакви институции, организации кои што се занимаваат со токму оваа проблематика во делот на менталното здравје. И така се роди идејата да се формира Цивитас и се започна од таму. Цивитас и дали само се од Штип или има и од други градови? Па вака, Цивитас брои многу членови, некаде повеќе од 100. Активни членови зборувам, заедно нели со поддржувачите сме многу повеќе, но оние активните и брои, да речеме, имаме членови од цела Македонија и Цивитас располага со многу квалитетни луѓе, зборувам во делот на образованието. Значи овде членуваат правници, социјални работници, психолози, педагози од сите области, од сите струки кои што можат покрај волонтерската работа, нели и она што го работиме ние младите кои што сме вклучени во делот на секојдневните активности, можат и во делот на професијата многу да помогнат. Така, дали само млади членови има во вашето друштво или сепак од секоја возраст? Па да, од секоја возраст имаме, значи, како што веќе напоменав, значи можат, имаме и членови кои што се повозрасни, па дури и членови кои што се пензионери и нели секој во својата област, секој во својот домен со своите можности се овде да помогнат на луѓето во зависност од ситуацијата која што ја имаме на терен или во зависност од настанот кој што ќе го организираме, бидејќи Цивитас освен хуманитарните активности и хуманитарните настани кои што се повеќе ги организираме и настани од едукативен карактер, настани за подигање на јавната свест кај граѓаните за она што значи хуманост, што значи проблем во семејството, што значи ментални заболувања и нели превенција за целото тоа. Она што ме интересира, кој одлучува за тоа на кое семејство, на пример, ќе му се помогне? Како ги бирате, како ги складирате оние настани кои што ги организирате, нели? Не постои строга дистинкција помеѓу работните обврски или задачи во здружението, значи можеби јас сум председател или основач на здружението, но сите ние имаме еднакви права и еднакви можности да помагаме каде што можеме и еднакви ограничувања, што би рекол. Во делот на тоа како одлучуваме, не одлучуваме, значи ние на кое семејство ќе помагаме. Значи ние помагаме на секое семејство кое што ќе има потреба од било каква помош. Дали тоа ќе биде во делот на облека, во делот на храна, поддршка во делот на институциите или потполнување на буквално некои документи за добивање или стекнување на некое право. Соработуваме
со центрите за социјална помош, соработуваме со дневниот Имате центар, подршка, значи, од повеќе институции. така да соработуваме со повеќе институции. Веќе ве знаат вас овде во Штип, има ли семејства кои што вас ве бараат сами? Да, значи има семејства, постојано не бараат, еве има и луѓе кои што се посредници, ние велиме се она што го правиме не е се само за пред камера, бидејќи некои од нашите корисници, ако можам така да ги наречам, бараат и анонимност, па дури и со посредници, значи имаме еве некој што ќе се јави како вас и ќе рече имам семејство кој што има потреба од помош, дали вие би ми помогнале да му помогнеме заедно на ова семејство, тогаш ние се вклучуваме, дали со облека, храна, и го предаваме пакетот на вас, па вие лично го предавате на личноста на која или семејството на кое што му е потребна помош, без тоа да го знаеме ние или без тоа да го знае јавноста. Најчесто тие семејства сакаат и Штипјани се многу хумани. Да, многу хумани луѓе, тоа го покажуваат и на дело, нашите активности, нашите хуманитарни настани, акции, така, се успешни, се со преполни сали и така. Оваа година го посветивме нели и вниманието малку и на Иван Стојанов, кој навистина имаше потреба од помош и кој е еден млад штипјанец на кого навистина требаше да му се помогне. Да, вие организиравте доста хуманитарни настани за собирање средства нели за неговото лекување. Еве каква е сега состојбата? Тој минатиот месец замина во Кина. Така. Бевме заедно во Кина, ние она што го ветивме и јас лично и Сдруженијето за кој нели целосно застанавме зад него и го исполнивме, Иван да замине за Кина, да го испратиме, нели, да го одведеме, да го доведеме назад, и во тоа успеавме. Иван сега закрепнува, оди на физикална терапија, че неговото преседување на клетки помина успешно и се надеваме на некој период од 6 месеци да застане на нога со помош на помагала, нели, па и понатаму и нормално да се движи, да живее и да функционира како секој млад човек, исто како и ние, нели. Се потрудивме околу него оваа година, ја посветивме максимално на него и активностите околу организација за самата личност. Организиравме хуманитарни акции, па хуманитарни турнири, концерти, фолклорни концерти, безброј активности, дури продававме и книги по градовите по централните градски подрачја. Буквално денар по денар ги собиравме парите, на крајот овде се вклучија и поголемите компании од општина Штип кои со свој поголем или позначаен дел ни помогнаа за тоа да се случи тогаш кога ќе треба тој да замине во Кина. Еве едниот тие беше и Телекабел Роби, вториот беше Брилијант, нели, кој со својата огромна финансиска подршка придонесоа да Иван замине за Кина. Еве веќе е крајот на оваа година, како ќе ја заокружите, како успешна или кои се други активности освен за Иван Стојанов, кои поголеми така настани ги имате организирано или кои што доправа ќе ги организирате? Вака, значи освен она што ги организиравме за Иван Стојанов, а се безброј, организиравме еден куп донации во психијатриската болница во Скопје, односно што се однесува на облека и храна. Организиравме исто така безброј донации во детското СОС село во Скопје, каде што и официјално имаме подпишано меморандум за соработка. Така. Меморандуми за соработка со повеќе институции, меморандум за соработка со Меѓународниот славјански институт, меѓународна или соработка имаме и со преговори со неколку други организации надвор од државата, каде што доправа нели тоа треба да се случува, еден куп други меморандуми со други организации кои што работат на полето на социјалната заштита, во делот на хуманитарните активности. Понатаму организиравме еден куп други донации заедно со фабриката за чевли Баргала, каде што официјално ни се спонзори на поголем дел од активностите што се однесува до едукацијата, до подигање на јавната свест кај граѓаните. Организиравме неколку работилници со Совет на млади, неколку работилници сами
Овде секако поддршка ни беа и експертите од Меѓународниот славјански универзитет со својата нели практична и теоретска надодбразба беа овде и ни дадоа нели огромна поддршка, посебно кога се работеше во делот на младите и едукација на младите, што е тоа ментално здравје, како треба да го зачуваме, во делот на безбедност при работа, организиравме работилница токму за безбедност и здравјето при работа, од наш, нели, она што е правна регулатива, па понатаму како ние треба да го негуваме здравјето на работно место, кои се нашите права и обврски до работодавачот, кои се правата на работодавачот. Има ли интерес од граѓаните за вакви работилници? Да, посебно младите не посетуваат доста во делот на менталното здравје и она што ја спомнав на безбедност при работа. Организиравме еден куп за подигање на јавната свест за тоа што е хуманост, предавања, трибини. Во тој дел тука беа Меѓународниот славјански институт со и универзитет со својата нели професионална надодбразба. Но во делот на хуманоста имаше еден куп други компании кои што не поддржуваат. Се надевам дека и се уште ќе не поддржат. Така, имате закажано уште еден хуманитарен настан кој што треба да се случи утре, така? Така. Па да им појасниме на гледачите, пошто е свежо, за каков настан се работи, каде и зошто. Декември е месец на хуманоста, па ние овде максимално гледаме да ги превршиме сите оние работи кои што не сме ги завршиле. Ова утрешниот настан ќе биде хуманитарниот концерт кој што го организираме заедно со општина Штип, трета година поред и планираме да овој концерт прерасне во една традиција на градот. Хуманитарниот концерт тече во истиот редослед, според истата програма како и минатата година и нели и она што помина и значи во периодот од овие 2 години истиот концепт. Имаме забавен народен блок и блок со фолклорни точки за кои што ќе настапуваат Ристо Донев, културно-уметничкото друштво Ристо Донев учителот. Во делот на продажбата на влезници, влезниците се скоро распродадени благодарение на бизнис секторот. Овде значаен број од влезниците откупија Славјанскиот универзитет, компанијата Нико 2002, Ада, Танида Хит и многу други, Маер, многу други компании кои што само дел од овие компании само иницијативно се јавија за да откупат дел од влезниците да ги поделат на своите најблиски, на пријателите. Концертот е закажан за утре во 19 часот, па еве до сите хумани луѓе кои што сакаат да дадат свој придонес, можат да дојдат на самиот концерт, при тоа да се забавуваат на еден добро организиран културен настан, воедно и да бидат хумани, нели, и да ја покажат својата хуманост на дело. А за кого ќе бидат наменети тие средства кои што ќе се соберат на утрешниот хуманитарен концерт? Така, средствата се наменети за децата со посебни потреби. Трета година поред, значи овој концерт е организиран специјално за нив и се она што им не достига во текот на годината, со овие средства ги покриваме нивните активности или доколку имаат потреба од некој мебел, доколку имаат потреба од некое мало реновирање, во зависност од собраните средства, тука се на располагање и целосно се за нив. Така, почитувани гледачи, еве слушнавте за активностите на Сдруженијето Цивитас. Па Марти, може да ни кажеш како може да биде некој член во вашето друштво, доколку сега некој не гледа и се интересира? Така, едноставно да има желба да помогне, да биде хуман, може да не контактира. Ние имаме и официјален веб портал на кој што освен хуманитарните настани што ги организираме, ние објавуваме хуманитарни настани кои што се организирани на ниво на Република Македонија, апели за помош кои што некои луѓе бараат помош за лекување, бараат помош, било каква помош, значи тука се објавуваат вести благодарение на Канал Плюс телевизија и нашата нели соработка која што е на едно високо ниво, ги објавуваме вашите вести на нашиот портал.
И тука може да не контактираат и да бидат наши членови и ние во зависност од тоа каде сака да се вклучат, колку сака да се вклучат, ние ги ангажираме. Така, еве нас не следат околу 11 општини во Источна Македонија, значи може и од тие делови на државата да дојдат и да бидат членови во вашето друштво. Да. Не мора само од Штип. Да, така. Еве за крај еден апел до граѓаните за да бидат похумани, зошто хуманоста е важна и овде и ќе завршиме. Така, значи, хуманоста зашто е важна. Едноставно, кога правите нешто добротворно или хуманитарно, тогаш не грешите. Значи, во делот на организација, во делот на работата, во делот на било кое поле, можеме да сгрешиме. Едноставно, кога помагаме, кога даваме несебична љубов, кога даваме барем малку од себе, што се вели, нели, бесплатно, тогаш не грешиме. Едноставно, нели, хуманоста е одраз на самата личност, на семејството, домашното воспитување. Јас секогаш апелирам до сите оние млади родители. Јас се уште не сум родител, но моите родители ме воделе по тој пат дека хуманоста е нешто најдобро во животот и тоа треба да се негува во човек. Сепак тоа е вродено, јас ќе речам. Меѓутоа мора да се негува и да се прави некоја навика кај самото семејство, посебно кај малите дечиња, да тие посетуваат хуманитарни активности, да се вклучени во училиштата на такви настани. Со самото тоа тие негуваат хуманоста и ја продолжуваат натаму, нели, од колено на колено. Јас ти многу благодарам за одвоеното време. Ви посакувам успешно да поминете на утрешниот концерт, да дојдат што повеќе луѓе. И овде, почитувани гледачи, го завршуваме разговорот. Ќе направиме кратка пауза со музика, а потоа ќе продолжиме со другите содржини се до 9 часот.